Вчерово просторите на ликовниот салон во Велас се одржи службата си што не ти кажев на дела во мозаична техника изработени од Снежана Лазарова Луна. Денеска обележувам 10 години јубилеј творештво, по делата ке ме препознаеш. Името на изложбата се базира на името на едно од делата кои имав најубава инспирација за него, ми беше најдраго и мислам дека бидејќи и најново и така заслужува да биде се што не ти кажав, заради тоа што досега што имав да кажам, кажав, ама она во иднина што треба да го кажам, тек треба да го кажам и ќе го кажам. Лазарова десетина години создава уникатни дела, слики изработени со семе од белорис и библиско црно семе синапово. Таа ја информираше јавноста дека изложбата ќе трае 20 дена. Има можност да се видат теми од светите ликови, старата велешка архитектура, пейсажи, значи разноликост има, таму каде што публиката ќе се пронајде, таму може и да најде она убавина што ќе доживе. Инаку вчера попладне по повод 10 годишниот јубилеј по делата ќе ме препознаеш, Лазарова засади гинко и илјадалетно дрво. Да го подариме на градот и да си го одгледуваме сите заедно. Гинко дрвото е најлековитото дрво на планетата и што е најкарактеристично е 1000-годишно листопадно дрво. Заради тоа сакам да испратам една убава порака до сите нас, до сите вас, да бидеме живи, здрави, напредни, истрајни, упорни и 1000-летни како ова дрво што вечерва попладнево го засадивме.